Почеток на кариерата. Мора да има некој господ да те види во толпа народ и да те извади. Потоа се што правиш е твој личен избор. Така јас го избрав животот и имав среќа. Имав богат и исполнет живот и плюс ме плаќаа за тоа. Ова е неговата девиза. Еве една од репликите кои ќе останат. И мостар на тој мостот што рипа. Што рипа, добро. И се залетувам дека ќе рипнам и кога се станувам дека абе нешто денеска не ми се спока. Е таа реплика, не знам, денеска има луѓе ме сретнуваат и вика абе нешто денес не ми се спока. Отворено и искрено. Неформално со Коле Ангеловски. Прв дел сабота 17:40, втор дел недела 18:40. Бидете на ТВ Нова.